Здраво на сите, јас сум Стефан од тимот Атлетикс и добре дојдовте во моето видео за вежбање за над 40 години. Првото нешто што сакам да кажам е дека возраст е само бројка, нема возрастна граница кога треба да се почне да се вежба, едноставно се почнува и се вежба до крајот на животот. Значи, тоа е инвестиција во самите на себе, има многу придобивки во вежбањето, имам и клиенти што се над 40 години, што вежбаат кај мене, и слободно може да дојдете ако сакате да се консултираме, ако имате некој проблем, ако сакате да почнете да вежбате, не знаете како да се направи една програма за исхрана итн. итн. Мојот контакт имейл е доле, athleticsfitness@gmail.com, и се надевам дека ќе ви помогнам да ја постигнете целта. Идеме напред у видеото. Зошто треба да се вежба? Значи, не треба само да се вежба за изглед, треба да се вежба за здравје. После 35-та и после 40-та година, хормоните на сите нас едноставно ни се намалуваат и сите функции и метаболизмот се забавува, почнува телото да се разградува и коските и мускулите. И најефективниот начин што е најден е вежбањето. Значи, за жените препорачувам над 40 години да се вежба, затоа што така ќе го намалат ризикот за остеопороза, за повреди и за едноставно да го подобрат квалитетот на животот. Значи, едноставните работи што сега им се тешки, као да земат некој товар, да го земат детето, да играат со него итн. итн., ќе биде многу поедноставно ако вие почнете да вежбате. Да, тоа е долготраен процес, тоа е долготраена инвестиција, но придобивките се големи. Кои се придобивките од вежбањето? Еве, да речеме, вие сега почињате на 40 години. Вие ги немате истите хормони како на 20 години, но вие можете да изградите убаво тело и можете да изградите функционално тело ако почнете да вежбате било кога, без разлика на годините. Со тоа што кога ќе изградите доволно мускулна маса, ќе ги намалите ризиците за сите кардиоваскуларни болести, сите метаболички врзани болести како диабетис, сите повреди околу кичмата итн. итн. Значи, придобивките се големи, вие треба да почнете, значи, ќе имате повеќе самодоверба, квалитетот на животот ќе ви се подобри, ќе имате повеќе енергија и милион други работи да не збориме сега. Кои вежби треба да се фокусираме? Значи, вежбите што ние ги правиме се комплексни вежби што ги правиме во нормалниот живот, значи во секојдневниот живот. Тоа се чучневи, мртво кревање, веслање, лат машина, значи бенч прес, се со цел за да го изградите телото како и да немате дисбаланс во мускулите. Ако вие не вежбате една мускулна група, се креира дисбаланс и може да се креира некој, да имате лоша постура, тоест лошо држење на телото. Да се повредите со тоа што ако не вежбате одреден мускул, можете, голема е шансата за повреда. Што е со исхраната? Исхраната, значи, се знае, треба да е непроцесирана, треба да има доволно протеини, бидејќи сте таква возраст каде што немате доволно хормонални, немате ист хормонален статус како на 20 години, треба повеќе да внимавате на исхраната отколку тие на 20 години. Значи, непроцесирана храна, доволно протеини, доволно зеленчук, доволно овошје и што е помалку јадење процесирана храна. Колку пати неделно треба да вежбам? Значи, треба да вежбате два до три пати неделно, да вежбате цело тело, да ги вежбате сите комплексни вежби. Значи, ако не можете сами да вежбате, вежбате со надзор со тренер. Така, најдобро ќе се вратите во форма, ќе ги имате одговорите на прашањата. И сакам да ја споделам и приказната на мојот клиент кој има 62 години, доаѓа кај мене, вежба два пати неделно и заедно со мојата помош тој постигна 4 кила ослабна за два месеци. И не само тоа, значи, тој преживеал многу работи и со таа состојба што ја преживеал, го постигна сето тоа. Така да, и ако имате изговори, тргнете ги на страна и едноставно почнете да вежбате. Нема возрастна граница кога треба да се почне да се вежба. И само има големи изговори што треба ги тргнете, ако имате и големо его, едноставно почнете да слушајте. Наместо да инвестирате во појаси, во не знам, апчиња за слабење, препарати, не знам што, инвестирајте во тренер. Тоа е вистинската работа и тоа ви дава резултати. И се надевам дека во ова видео ви објаснив некои работи, зошто и како треба да вежбате над 40 години. Ако сакате некои прашања да имате, поставете ми ги во коментарите, тагнете некој слободно, сабскрајбнете се на нашиот канал и ако имате прашање, прашајте ме на athleticsfitness@gmail.com или во коментарите. Се гледаме до наредниот пат. Поздрав!